Повечер, почитувани гледачи, добредојдовте во уште едно издание на емисијата Прашалник на ТВМ Телевизија. И овој пат избравме актуелна тема – туризмот, проблемите, предизвиците и успесите на полето на туризмот. Мој вечерашни гости се раководителот на секторот за туризам и локален економски развој, господинот Ѓоко Апостолов, и председателот на асоциацијата Хотам, господинот Крсте Блажевски. Добро вечер на двајцата, ви благодарам што сте вечерва овде во емисијата Прашалник. Добро вечер. Би сакала да им пренесам на гледачите дека предвиден беше да гостува и директорот на Агенцијата за туризам, Лјупчо Јаневски, кој што го потврди своето присуство, но за жал, многу доцна, вчера не извести дека не е во можност да дојде и не успеа да испрати представник на Агенцијата, па така да ние ќе останеме покуси за многу одговори на прашањата кои што беа упатени токму на нивна адреса. Како и да, ние тројцата ќе се обидеме да имаме една конструктивна дебата. Нашиот разговор го започнуваме со Апостолов. Ајде да почнеме со оние убави податоци. 2018-та, каква беше? Колку ноќевања имаме? Колку зголемување на бројот на туристи во однос на 2017-та? Добро вечер и благодарам за поканата за гостување во вашата емисија. Се надевам дека ќе имаме една убава и конструктивна дебата и се во насока на подобрување на условите, посебно во развој на туризмот и она што значи се туристичка понуда на Охрид. 2018-та, што се однесува до бројот на посетители на остварени ноќевања, го прати трендот од изминатите 7-8 години. Значи, ова година имаме зголемување на бројот на посетители, како и зголемување на бројот на туристи. Она што би рекле може да не радува е дека оваа година, иако ги неаме официалните бројки за целата 2018 година, ги имаме заклучно со месец октомври, во кој што во Охрид се бележат над 960.000 остварени ноќевања, што може да се каже дека еден таргет кој што сме го зацртале, стигнување до бројката милион ноќевања, која што беше остварена негде околу 2007 година, ете полека повторно ја стигнуваме. Значи, од податоците што треба да ги добиеме за последните два месеци 2018 година, ноември и декември, јас сум убеден дека оваа бројка ќе ја достигнеме и дека конечно ќе можеме да кажеме дека сме го исполнале тој таргет, односно милион ноќевања остварени во Охрид во календарска 2018 година. Иако мора да напоменам дека овие податоци кои што ги имаме од Државниот завод за статистика се темелат исклучиво на оние официјални пријавени ноќевања кои што во секој случај не ја представуваат реалната бројка на остварени ноќевања. Знаеме дека голем дел на ноќевањата не се пријавуваат, знаеме и од кои причини, меѓутоа ова бројка во секој случај е поголема, сепак споредувајќи ги со статистичките податоци од изминатите години, може да кажеме дека трендот на 7-10% зголемување на бројот на ноќевања и оваа година е присутен и се надеваме дека во годините кои што следат и понатаму ќе се зголемува оваа бројка, меѓутоа лично јас сметам дека треба веќе да си поставиме нов таргет, односно да ги подобриме стандардите и туристичката понуда на градот, имајќи во предвид дека како бројка ние не можеме до бескрај само да очекуваме дека бројот на туристи ќе расте, односно треба да конечно одлучиме консензуално, би рекол, заедно сите туристички чинители какви гости сакаме во Охрид, па според тоа понатаму и да се дефинира и туристичката понуда, а бројката според мене и да биде помала, меѓутоа да структурата на гостите да биде по-квалитетна, мислам дека сите ќе бидат уште повеќе задоволни. Меѓутоа и ова е за поздравување. Значи, ова е во голема мерка заслуга пред се на самите туристички работници, кои што неуморно инвестираат во развој на туристичката понуда, во сместувачките капацитети, како на хотелите, така на приватното сместување, така на угостителските објекти. И јас сум убеден дека Охрид се движи во вистинска насока, иако сепак треба да се дефинираат правците кои што треба да ги следиме. Така. Господине Блажевски, што како Хотам вие мислите во однос на овие податоци кои што ги слушаме постојано дека се зголемува бројот на туристи? Прво, благодарам за поканата на оваа дебатна емисија. Чест ни е да присуствуваме на вакви дебатни емисии. Да си кажеме реално
и успесите и неуспесите кои би можеле нели во иднина да бидат поправени. Се согласувам со колегата да растот оваа година ќе биде докај отприлика 1 милион. Забелешка една направив дека тука отприлика некој десетина до 15% може да има и повеќе гости кои не се регистрирани. Како што спомна, знаеме зошто е треба да се поработи малце на тоа, да бидат регистрирани сите и да што може нешто да се измери, тогаш може лесно да се поправи во иднина. А ако немаме мерка една, како во минатите години, што не знаевме точно колку имаме ноќевања, само предвидувавме, тогаш и не можеме да замислиме каде треба да бидеме после 3, 5 или 10 години. Може само да кажеме дека од страна на хотелиерите и на рестораните во овој дел, зборуваме сега за Охриструга, има во последно време значи разни барања, но и одговараме и со разни понуди на гостите, на туроператорите кои се на овие простори. Треба да се спомне исто така дека од 2007 до 2018 е еден долг период, што поново бараме да се вратиме на нешто што сме го имале веќе. Значи, јас тоа не викам дека е неуспех, но не е и нешто за премногу да се радуваме на истото и да викаме дека направивме некои огромни успеси. Тоа не се должи значи, на еден сектор, не се должи на општината или на хотелиерите, тоа е прашање на малтене и на целата држава. Нели? Каде стои Република Македонија со ноќевања што имала во 2007, каде сме во 2018. Ако почнеме да споредуваме земји што се околу нас, значи не се споредуваме со реални проблематики во секторот, нели, ќе дојдеме до сознание дека во последниве 30-тина години откако сме осамосталени, инфраструктурата не ни е многу подобрена. Некои основни работи што се темели за туризмот не ни се подобрени. Ако треба да кажеме исто така дека во Охридско-Струшкиот регион на Охридското езеро дека уште ден денеска имаме помалце од 10% детален урбанистички план. Значи ние ако немаме детални урбанистички планови не можеме и да развој. Нема развој, едноставно не знаеме што ќе биде после 10 години. Значи, некој ако дојде да инвестира овдека, и тоа е и показателно што ние, малтене, немаме некои нови, поголеми хотелски објекти кои се изградени. Значи, последно време се изградени некои нови хотели, но, може и тоа не е за емисијата, се почнати да се градат како апартмани или апартмански смешта и потоа стануваат хотели. Значи, се пренаменуваат. Реално зборуваме хотел да се дизајнира, да се нацрта и да се изгради како таков. Така. Како што се големи хотелски објекти кои се градени во 70-тите и 80-тите години на обалата на Охридското езеро. Стравуваме уште, ако кажеме дека ќе се градат нови објекти, нови хотели, некако добиваме некоја одбојност од тоа, како да ја уништуваме природата и некои слични такви реакции од екологистите. Тоа е нормално, нели? Ако стварно се нема план, значи тоа ќе биде одговорот. Може да кажеме дека во тие 20 и колку сур години, сега точно так, да не спомнуваме, нели? Колку станови се изградени само на обалата, општо зборуваме, нели? Да. И за Охрид и за Струга. Да. Колку станови се изградени, а колку хотели? Значи, тој сооднос не е запазен и мислам дека тоа не носи во несоодветен резултат после одреден број на години. Значи, после десетина години или 20, еве, ова ни се дешава сега што ни се дешава. Уште инфраструктурата недорешена. Значи, имавме ни еден куп барања последниве 5-6 години, да спомнам. Од тие 5-6 години многу малку е од тоа направено. Така. Многу малку е од тие барања направено и што можам истото, тоа не значи, значи јас дека напаѓам општина, поново ќе спомнам, значи не е општината. Општо сите треба да седнеме во тој сектор и да направиме еден план како ќе се развива стратегија, туризмот и стратегија. Да, точно долгорочно. Така. Долгорочно. Тоа значи, се зборува со години.
Само да спомнам, еве, се почна еден автопат да се работи пред неколку години, кој досега прво беше речено дека ќе биде завршен, напротив, имало некакви си проблеми, но навидум не добиваме одговор кога точно ќе се заврши и зошто е толку каснењето. Да. Зошто потегот од аеродромот, барем до влезовите на Охрид и на Струга, не се изработи. Значи, тоа можеме да го изработиме ако не останатиот дел. Тоа многу ќе поправи во ситуацијата, каде што добиваме од ова бројка на ноќевања што спомнавме, поголемата бројка доаѓа авионски. Така. Со туроператори кои... Да, субвенционирани, така, тоа е туристи кои што така доаѓаат редовно. Значи, зошто да не го следиме тој дел од аеродромот? Така. Така. Сега, движење по тие патишта измеѓу Охрид, Струга или до аеродромот е малце и небезбедно. Тоа не само за странците, тоа и за нас е исто. Најголемиот број од сообраќајки се случуваат баш таму. Баш таму. Точно. Значи, тоа треба да бидат проекти со рокови. Да не спомнуваме автопатиштата што ги имаме изработено, кој не е просекот на изградба на 1 километар автопат во Македонија. Значи, према тие бројки, ние уште се држиме на ноќевања во 2007, стигнавме назад, значи се вративме назад на нештото што сме го имали. Да и се радуваме. Мислам дека тоа е посериозно прашање и дека треба тука министерствата, соодветните министерства да направат планови на кои понатаму ние треба да продолжиме и да ги изработуваме. Така. Стопанските комори на Република Македонија неодамна најавија дека ќе бараат од државата субвенции и за хотелиерите и за угостителите. Како што земаат субвенции странските туроператори за носењето гости, сметаат дека треба да добиваат субвенции и угостителите и хотелиерите. А Апостолов, што мислите вие за ова? Па добро, факт е дека со воведувањето на таа мерка субвенционирање на туроператорите за организирано носење на групи, дека во многу се зголеми бројот на странски туристи кои што доаѓаат во државава, соодветно и во Охрид. Факт е дека се отворија нови пазари, чија што можда и една од побитните мотивации на самите туроператори беше оваа помош која што добива од државата. Факт е дека со субвенционирање се отворија и голем број на нови авиолинии, како од Скопје, така и од Охрид. Ево сега знаеме дека на последниот тендер на Министерство за транспорт и врски, конечно, по трет пат се избра, ми се чини повторно, Визер беше единствениот апликант и од Охрид имаме 4 нови линии. И сето тоа е добро затоа што се овозможува полесен пристап, односно транспорт на патниците од странство, што е во моментов еден од најбитните предуслови за да се привлечат странските туристи, односно да се отвараат нови пазари или да се задржат постојните. Меѓутоа, она што вие го наметнувате како прашање, јас сум убеден дека господинот Блажевски ќе го потврди тоа, дека сите сакаат од овој колач да добијат еден вид на стимулација, нормално и хотелите. Јас искрено не сум запознаен дали во поделбата на тие средства туроператорите имаат некаков договор со самите сместувачки капацитети, не би зборувал во тоа име. Меѓутоа, се што се помага, барем во ова насока, очигледно е дека имаме подобрување. Знаеме ние дека пред да се воведат овие субвенции или пред да се рестартираат, би рекол, тие традиционални линии со Холандија, претежно ева сега имаме со Полска, со Естонија и други дестинации, знаеме дека хотелите во летниот период, може би тоа беше еден склоп на околности, претежно се полнеа со гости од околните регионот. Земји, од да. Регионот. Јас тоа испуштив да го кажам и преска, значи, ова што го кажавме дека во 2008 година сме го достигнале бројот на 1 милион ноќевања, не беше случајно, односно се тоа беше еден комплексен проблем во период во кој што имавме наплив претешно на гости од Србија. Знаеме дека во тој период не одеа многу во Хрватска, да. За Грција им требаа визи. Со Црна Гора беше ситуацијата онаква каква да. Што беше, тога се делеа та остаток на таа Југославија. Исто така, бугарите ја реоткрија, би рекол, Охрид како дестинација за одмор. И во тој период се бараше место повеќе, односно буквално имаше периоди во кои што луѓето спија по паркови на отворено и така натака. Во контекст на тоа, во тој период, поради затворањето на големиот број на производствени капацитети и фабрики во Охрид, голем број на луѓе остана без работа и некако случајно се најдоа во тој бизнис каде што можеа со
би рекол и мала инвестиција, меѓутоа голем дел на граѓаните и реално и се задолжија со кредити и така натака за да адаптираат дел од своите домови и станови и така натака. И за среќа тој период значи имаше побарувачка, меѓутоа понатаму од 2010 година, од 2008 натаму драстично почна да опаѓа бројот барем новие гости, меѓутоа за среќа се појавија, се воспоставија повторно овие пазари со Холандија, најпарен и така натака, кои што успеа да го пополнат тој вакуум. Посебно би рекол кај хотелиерите, затоа што ќе беше реално голем проблем доколку не се преземеа такви мерки за да се пополнат хотелиерите. Знаеме сега, да, дека од април месец до октомври месец тешко се наоѓа слободна соба во хотелите и тоа е добро пред се за самите собственици на хотели кои што може да работат рентабилно, барем на границите на рентабилноста, и врз основа на тој да реинвестират во своите капацитети, имајќи во предвид дека она што е вториот предуслов за да биде подобрена понудата покрај транспортот и самата туристичка понуда, но сместувачките капацитети. Знаеме дека во Охрид се инвестира и во нови хотели, се подобрија, се реновира поголем дел од старите хотели, меѓутоа се уште ние немаме хотели од висока категорија кон кој што сите се стремиме, меѓутоа и тоа е дел од едно комплексно прашање, колку ние како град или како регион сме спремни да примиме такви гости или што ако се изгради таков хотел, каква ќе биде останатата понуда и што ќе им се нуди на тие гости, пред се имајќи во предвид на останатата инфраструктура, сообраќајна, комунална и така натака, и затоа потполно сме на иста линија во однос на тоа колку на Охрид му треба нови сместувачки капацитети во однос на абсорциониот капацитет кој што го имаме како град. Знаеме дека се среќаваме на лето со голем сообраќаен метеж, да, комунални проблеми, па имало години кога имало, да, во шпицот на сезоната или за нова година испади на електрична струја, со денови немало струја и така натака. Значи, тоа е комплексен процес, но Охрид пред се треба да се направи една анализа на капацитет на издржливост на градот во сите аспекти и врз основа на тоа да се земе како поидовна точка да се направи една стратегија во кој правец понатаму би се развивал Охрид. Меѓутоа, во секој случај, барем во овај период во кој што сме, јас сум убеден дека овие субвенции не би навлегувал колку се оправдани кон тие што ги користат или неоправдани кон тие кои што не ги користат, меѓутоа во голема мерка допринесуваат да се зголеми бројот на туристи, а се надевам дека и самите хотелиери тука ќе најдат разбирање од државата. Јас би бил пресреќен кога и општината би имала средства да ги помага директно овие методи, за да може сепак Охрид да го подигнеме во однос на квалитетот. Така. Нивото на квалитетот. Блажевски, што мислите вие за оваа идеја на стопанските комори кои што планираат да ја пренесат до владата субвенции и за гостителите и за хотелиерите? Секако нешто ако ви се понуди, нема да кажете не, но на крај пак ќе дојдеме дали се потребни или не се потребни и кои треба да ги користи. Досега хотелиерите немаат земано никакви субвенции. Субвенциите одат на туристичките агенции или на туроператорите. Има посебно закон за тоа, ќе беше добро ако беше и да, представникот од агенцијата за туризам да можеше да каже тие проблеми. Мислам дека е во текменување на тој правилник околу субвенциите. Хотелиерите во барањата, во нашите барања ние немаме доставено да бараме субвенции, нели конкретно за ноќевања, за странски ноќевања што се кај нас. Побрзо јас би ви дал предлог да ова што го спомнавме претходно, значи поправка на инфраструктурата, поправка на еве да спомнеме ќе го спомна нели колку ни е градот спремен за да прими повеќе гости. Така. А сами знаеме дека во месец јули и август сообраќаен метеш и така натаму и гужви по градот. Така. Може да спомнеме дека имаме уште, да не ги кажуваме села, него се веќе мали градчиња. Значи, на обалава на Охридско езеро. Ќе го спомнеме Пештани како
едно такво. Туристичко. Значи, да, туристичко место што треба да се предвиди нешто и таму да се изгради, да биде со некаков си центар на тоа место, собиралиште, ресторани, да, и така натаму. Да, не на улица, значи, да се движат гостите. Не на улица и не так, да биде тука една кочница да не може да се помине понатаму, значи, за тие што да одат према Свети Наум и така, да, натаму. Имаме ние во нашите барања да се воведе бродски сообраќај кој ќе го олесни тој. Тоа го барате одамна. Одамна го бараме, точно така. Значи, досега нема ни план направено, некој па да излеземе да кажеме дека еве го овој план ќе биде готов во 2030 година. Баравте поврзување Струга, Охрид, Поградец. Струга, Охрид, Поградец. Поградец е малце комплицирано во моментов, но штом го почнеме ние Струга, Охрид, Пештани, Свети Наум и од друга страна Радош, да, значи, да, и Поградец самото ќе се вклучи. Так. Значи, тоа се веќе некој, не е проблематично од друга смисла, од пасошки контроли и така натаму. Значи, тоа ќе се реши. Го имавме воспоставено, па немало интерес, па се укина и таа линија, веќе не постои. Немаше затоа што беше многу комплицирано. Требаше 24 сати однапред да се знае кој ќе патува во бродот, и ако има, да, едно име плюс или минус, так, и не го пушта да оди на пасошка контрола, так, бродот таму. Така да, тоа се некои технички работи кои понатаму би се решавале. Добро, но да се поврзи нашиот дел. Предходно да зборуваме, значи, за нашиот дел. Ни уште кај нас не направивме, па сега бараме нели поврзување со нешто што во моментов е невозможно. Да. Значи, тоа беше побарано. И треба да се разговара на таа тема, треба да се одобри, треба да се најде соодветни решенија како, какви бродови и така натаму, нели загадувања и не знам што. Се зборуваше да се постават бродови кои не загадува. Значи, ние не сме едина дестинација на тоа што треба да пази. Дестинациите надвор, што веќе постојат, имаат решенија за тоа, ние треба само да ги следиме. Значи, треба да се воведе тоа, треба да се обнови тој пат, да се прошири колку што е можно повеќе. Зборуваме за патот према Свети Наум. Овие места кои се таму Пештани, Лагадин и останатите да не бидат кочници, да се направи нешто, да се поминува сообраќајно решение да се најде тука. Беше предвиден тој пат, но го стопира УНЕСКО после големата. Па не зборуваме за автопат, зборуваме за истиот пат да се најде решение. Аха, истиот пат, значи, кој се да се најде паркинг кај треба да се направи. Значи, тоа поново спаѓа во тој детален урбанистички план околу Охридското езеро. Не, таму е хаос. Значи, не, ако имаме хаос, детален урбанистички план, ќе мора да најдеме и решение за паркинг место, и за точак кај да помине, и пешак кај да помине. Така. Значи, и бродот, да, денеска има технологија за све. Ќе го клучите мобилниот, ќе знаете во точно колку саатот имате брод, стигнува, не стигнува и така натаму. Дали ќе биде тоа јавен превоз или не знам што. Ние пошто го немаме тоа, и се прави тој совраќен метеж. Да, затоа има таков метеж. Еве да кажеме во Охрид кај ќе биде следниот паркинг. Знае некој? Не, паркинг. Значи, кој ќе спомнеме паркинг, тоа е, ама не се исплати паркинг. Да, така ќе кажеме, нели, не се исплати, да, нели, не. Да, кат на гаража особено. Квадратен метар во Охрид е многу поскапо да го продадеш, отколку тој паркинг што треба да го предвидиме. Значи, не е тоа вина на некој од општината, вина е на сите нас граѓаните. Што треба да има едно такво барање и да кажеме, тука треба да има паркинг за 5000 или 3000 коли, кај ќе се најде тој плац. Да. Така? А денеска има и многу поинакви решенија, одат и подземно копаат и така натаму. Дубровник знаеме како, да, паркинг е направен. И те има проблем. Горешија. Така. Значи, мора да наоѓаме такви решенија во иднина. Не некои решенија направивме кружен тек во градов и се радуваме сите кружен тек направивме. Или направивме милион ноќевања, па ги имавме милион ноќевања. И тоа не би било некој успех. Извини, не ми е поентава таа, мислам дека се разбираме и се сваќаме, значи, кај треба да одиме, кај треба да планираме барем. Така, да се стремиме кон нешто повеќе. Тогаш ќе знаеме што значи една туристичка дестинација со 10.000 хотелски кревети, од кои 20%, например, ќе кажам само се, 5 звезди, и тогаш ќе ни биде прашањето решено и ќе кажеме дека да, сега сме туристичка дестинација со 20% 5 звезди. Денеска да добиеме барање за 5 звезди сме многу лимитирани. Во, да, прав смисло. Да. Да. Значи, да имаме барање од некој странец, ми треба луксус, значи, ние немаме да го понудиме тоа. Ние со цените сме заглавени од пред, па да спомнам дека цени ни се исти од најмалце 10 години на назад.
Добра, бидеме реални, за 5 звезди треба да се исполнат услови кои што е... мал дел од хотелите во Охрид ги исполнуваат. Па извини, ама не може 5 звезди да направиме, а да имаме пат ваковка што може да падне да сотепа некој. И колку и тој од 5 звезди нема да дојде. Па затоа прво инфраструктурава се прави, после се прават сите други објекти. Значи тоа е показателот зошто немаме ние 5 звезди. Ако се другото е во ред, не може колектор да има да ни претекува колекторот да. Летно време да. Во јули месец. Не може едноставно. Ќе има некој дошт поголем, така имаме прв проблем. Значи за тоа што треба, колку пари треба да се обезбедат, дајте да се обезбедат да се направат. А се до тогаш, секој еден стан што ќе се изгради плюс, значи ние правиме веќе 5:1 една хотелска соба со 5 станови во Охрид, кои се издаваат само за издавање, зборуваме не за живеење. 5 или 6 може да ќе дојде. Значи ако веќе одиме така ние процентот на гостинот кој плаќа хотелски смештај го намалуваме, а со тоа што другиот го потиснува него. Ние одиме во обратна насока. Така. Правиме ноќевања, се согласувам. Но какви се тие ноќевања и зошто стоиме кај што сме? Зошто немаме елитен туризам што сите го посакуваме и ќе спомнеме или Охрид треба да оди на елитен туризам? Да, се согласувам, ајде да го направиме. Да, наместо масовен да биде елитен, ајде. Но како? Ајде. Основните предуслови имаме ли барања такви? Немаме. Да. Значи, тие што ги имаме со тоа што го имаме, со тој потенцијал што го имаме, треба да раководиме и да одиме напред само. Така. Што би рекле step by step. Сакате да кажете нешто? Јас би додал дека лично сметам дека делумно успеавме во последниве 7-8 години да го намалиме стапката на тој така наречен масовен туризам. Значи, сведоци сме сега дека последниве неколку години наназад веќе немаме такви претежно би рекол млади туристи кои што беа со лимитиран буџет, да. Како што беше ето пред 10 години на пример. И од кој што приливот на финансиски средства беше релативно многу мал. Ние за следнава година, односно за оваа година 2019 во програмата на секторот за туризам и локален економски развој имаме предвидена анализа на економскиот импакт на туризмот во стопанството во Охрид, што, за жал, до сега не е направена таква анализа, но реално колку туризмот учествува во БДП во градот. Ние само нагаѓаме дека туризмот е водечка стопанска гранка во Охрид. По кој параметри ние тоа го... По лично убедување, субјективно или така натака? Значи, ние не знаеме дали туризмот е најдоходовна гранка, со најголем учество во БДП, може би трговските услови, услуги се пред... индустријското, било, значи, сега имаме индустрија. Затоа треба да ги осознаеме сите параметри на кои што се базира генерално стопанството во Охрид, вклучувајќи го и туризмот. Една таква, би рекол, грешка, стихина се направи во период кој што кажа, во кој што многу луѓе инвестираја и се задолжа за да адаптира дел од своите капацитети за сместување и нагло за година две се намали драстично тој број на туристи и тие остана буквално заглавени во долгови и без можност да ги исплатат кредитите и така натака. Значи, не треба да се гледа на планирањето на туризмот субјективно или да сме понесени само од моменталната состојба, него треба сепак да имаме по длабински анализи кои што мора да ги направиме. Дали ќе биде тоа за година, две или три, меѓутоа мора да ги направиме и од тука да тргнеме за да планираме каков туризам на Охрид му треба. Сето она што го кажавте вие, треба да влезат во тие анализи. Дали на Охрид му е потребен масовен туризам, каков туризам му е потребен, што е приоритет да се направи, патот за Свети Наум пример, паркинзи и така натака. Значи, сето тоа треба да биде една стратешка определба и на општината, меѓутоа и на државата пред се. Да, ние како локална самоуправа сепак треба да се има предвид дека работиме со блокирана сметка, дека не сме во можност да, за жал, имаме такви капитални инвестиции кои што години наназад се привлекуваат како идеја, меѓутоа реализацијата е потешка, не само тие причини, туку и од објективни причини, она што кажавте, недостатоци во урбанистичкото планирање, па обезбедување локации, па за време на обезбедувањето на локациите се јавуваат собственици со денационализација и така натак, и затоа тој процес е многу спор и некаде дури и се закочува. Значи, објективно, ако гледаме на работите, туризмот го чини многу работи. Значи, буквално све во Охрид е поврзано со туризмот, ако гледаме така. Меѓутоа, треба да ги сватиме основите на стратешкото планирање во туризмот,
да видиме пред се кои се оние базични недостатоци кои што ги има градот, што е она што приоритетно и ургентно му треба, како тоа да се започне да се подобрува и врз основа на тоа понатаму да се надградува. Некои ќе речат можеби дека на Охрид многу му е потребен конгресен центар. Ние во последните неколку години, јас лично мислам дека конгресниот туризам е намален во однос на, да речеме, пред 10 години бројот на туристи што беа дојдени во Охрид како дел од тој конгресен туризам. И се направи тогаш еден план во Охрид да се изгради конгресен центар на местото на стариот полигон за мали спортови. Дали тоа е оправдано? Дали не е? Значи, сите тие работи се како дел од оваа комплексна структура што ја нарекуваме туризам и треба значи да знаеме, не може ние се насочиме и на конгресен туризам, и на елитен, и на спортски, и на здравствен, и на масовен и така натак. Значи, ако имаме ние основа врз која може да ги планираме, дали на Охрид му е потребна бродска линија до Струга, дали таа е економски исплатлива, дали таа ги има предусловите од министерствата кои што се надлежни да ја спроведат, дали имаме Охрид локации во централното градско подрече за да се изградат такви катни гаражи како што сите посакуваме. Охрид да беше богата општина без долгови, па на крајот на криштата ќе откупеше приватно земјиште и ќе го направеше. Меѓутоа, условите во кои што за жал сме ние сега се онакви какви што сме и ние, мора да ги да имаме во предвид дека се она што сакаме ние да го направиме, колку е возможно и реално и кога би било оптимално тоа да се направи. Све се сложувам што рековте пред малце, меѓутоа треба да обрнеме внимание на овие работи, а посебно за, би рекол, населението кој што е нормално и туристичките работници да имаат барања кои што се базираат врз нивните потреби. Да, на Охрид му треба катна гаража во строгиот центар на градот, имаше планови таа да биде на кај кружниот тек. Имаше 3-4 најави дека ќе се градот, па ниједна не е изградена. Колку се реално изводливи тие, од планерски аспект, од урбанистички аспект, колку се економски исплатливи, така натак. Јас се надевам дека во догледно време, доколку се остварат плановите за раздолжување на општините и преземањето на колекторот под државна капа, дека голем дел од товарот на локалната самоуправа ќе биде тргнат, што и реално така треба да биде. Значи, колекторот кој што е во функција на Охридското езеро, го плаќаме само охријегени, а го користат така, цела држава и сите гости кои што доаѓаат. Така. Значи, тоа е национално богатство. Така. И сметам дека на ваков начин, ако ништо друго, ќе се растерети општината во проектирањето на такви капитални проекти кои што ќе можат понатаму да го олеснат развојот и на туризм, меѓутоа и на живењето на Охридјани. Пред да продолжиме со нашите прашања, предлагам да погледнеме еден прилог кој што го изработивме ние за тоа како хотелите на брегот на Охридското езеро зјаат празни од ноември па се до април. Развој на зимски туризам, долгогодишен сон на Охрид и Охриѓани, од ноември до април главниот туристички центар зја е празен. Тоа е клучниот предизвик во туристичкото стопанство. Потребна е долгорочна стратегија да се изнајде начин како да се привлечат гости во зимските месеци. Изградба на спа центри, ски терени на околните планини, зимски етносела, субвенции за хотелите и угостителите се дел од мерките што мора да се превземат. Тоа е едно болно прашање кое сме го разговарале многу пати, како да заживее Охридско-Струшкиот регион, т.е. Охридската обала. На крајот доаѓаме до заклучок дека имаме две опции. За да заживее зимно време, најмногу се посетени убави спа центри и скијачки терени. Ние немаме нити убави спа центри, нити скијачки терени. Така да може да заклучиме дека сме само сезонски хотели. Значи, тоа показатели за тоа е дека од месец мај до заклучно со месец октомври, некои 6 месеци имаме исполнетост општо за сите хотели зборуваме, значи. Еден од клучните проблеми што Охрид не е атрактивна зимска дестинација е лошата патна инфраструктура и слабата понуда. Како дестинација Охрид за зимски туризам се уште не е развиена. Инфраструктурно сме одсечени од главниот град, се уште не сме поврзани со автопатско решение. Единствена, значи, можност е доаѓање на туристите преку аеродромот Свети Апостол Павле. Охрид важи за една од најефтините дестинации на Балканот, но во зима има посетеност само за католички Божик, Нова година, православна Нова година и Богојавление Водици. Потоа, до месец април,
градот е празен. Ете така го погледнавме прилогот кој што ние го изработивме, во кој што хотелиерите кажуваат дека се сложуваат, дека Охрид ја е празен во текот на зимските месеци, бидејќи ние немаме никаква туристичка понуда. Апостолов, што вие ќе кажете на тоа? Како да се привлечат гости во тие зимски месеци, која немаме ни ски центар, ни спа центри? Видите, генерално туристичката понуда на секое туристичко место ја градат во најголема мерка самите туристички работници. Значи, локалната самуправа е сервис на граѓаните која што треба најмногу да работи во подобрување на инфраструктурата, на сообраќајната, комуналната, средување на ситуација улици што се кои што ги користат туристите, обезбедување на услови, значи и така натака, и нормални организации на некои настани кои што се карактеристични и традиционално се одржуваат во Охрид. Меѓутоа, генерално, кога гостин ќе дојде во одреден хотел, а сака користи услови во спа центар, тука локалната самоуправа значи нема буквално никакви ингеренции. Тоа е прашање кое што самите туристички работници треба да си го формираат во каков правец треба да ја изградат својата туристичка понуда. Односно, дали периодот во кој што на нивните капацитети се полни претежно од април до крајот на октомври, евентуално за новогодишните и другите религиозни празници, се доволни за рентабилност на хотелите, или пак и може да се инвестира и во нешто дополнително кое што понатаму ќе биде предуслов за да се исполнат и тие празни месеци. Нормално, сето тоа треба да биде и со подршка на локалната самоуправа, доколку станува збор за менување на урбанистички планови, давање на градежни дозволи и така натака. Тоа е еден комплексен проблем кој што во секој случај треба да се решава заедно, меѓутоа иницијативата сметам дека треба да биде од страна на самите туристички работници, имајќи предвид дека самата услуга и самиот туристички производ кој што го нудат на пазарот си го диктираат тие самите. Јас сум сигурен дека доколку може би се направи еден организиран, би рекол, настап во однос на исполнување на капацитетите соодветно на условите кои што ги нудат може би во рамки на спортски туризам во зимскиот период. Охрид знаеме дека добар дел на спортски екипи од регионот го користат за време на зимскиот период за зимски подготовки. Меѓутоа и тие си барат соодветни услови, спортски терени, понатаму спа центри и така натака. Мислам дека во догледно време дека на тој начин би можело да се исполни тој вакуум простор. Затоа што знаеме дека ево конкретно субвенциите кои што се однесуваат на носењето на странски гости не се ограничени во, например, во текот на летниот период, туку важат за целата година и така натака. Сметам дека повторно тоа треба да биде една заедничка стратегија која што треба да биде испланирана, иницирана може би првенствено од туристичките работници, подпомогната од страна локалната самоуправа во рамки на своите ингеренции и треба да се најдат некои примамливи, би рекол, атрактивности кои што во текот на зимскиот период ќе ги натераат гостите кои што ќе дојдат во Охрид да не седат по цел ден во хотелот и доколку има понуда во самиот хотел, меѓутоа да имаат понуда и надвор од хотелот, за да може да се исполни тој вакуум период. Знаеме дека во текот на зимата, ето времето како што е на пример деновиј, кој турист би шетал на вакво време, значи сепак ќе мора да има анимација, активности кои што ќе се одржуваат во затворен простор. Така. Господине Блажевски, што ќе кажете нова, вие сами го кажавте ова што ние го подготвивме во претходниот прилог, дека немаме спа центри, немаме инфраструктура, немаме ски центри, а имаме планини. Што ќе кажете вие? Ако добро се направи една анализа, значи на просторов околу нас за правење на ски центар, се зема во бизнес планот, значи поголем радиус, за радиус на хотели, радиус на движење и така натаму.
Дали Галичица е или не е планина за да се изгради ски центар, тоа може да кажат подсоодветни нели да. Стручњаци. Дали треба да има еден ски лифт догоре за нешто слично како водно што го имаме во Скопје. Да, за тоа имаме разговарано многу подавна, исто така и барање доставено и неколку места како предлог локации кои треба да се разгледаат. Но исто и во тој поглед, значи нема средства кои како ќе финансира, значи не може тоа да финансира нити хотелиер, пошто не му се исплати, нема никаква логика и математика во тоа. Тоа треба да дојде дали од општина, дали со помош на некои европски буџети средства и да се изгради. Значи ја верувам дека денеска ќе се најдат такви средства со готов план. Ако ние немаме план и не може да побараме ни средства. Значи, поново се враќаме на основата. Ние треба да ги изградиме темелите. Значи, сега се добиваат средства за да се гради тој детален урбанистички план, тоа ќе биде основа и темели. Понатаму, како може државата и општината да помогне во изградба на овие дополнителни работи што ги спомнавме, содржини, так. Спад центри и така натаму, спортски терени, да има секој хотел обновливи. Може, со намалување на даноците за град, баш да се нели. Колку се во моментов за хотели, колку се за станови. Едно време имаше иницијатива, нели, да се намали на 5% да дојдат давачките. Да, имавте таква иницијатива. И сега но... да не спомнуваме, после тоа се изгради уште не знам колку посто се крена цената, за тие 5% поново да е истата цена. Значи, од тоа не се изгради ни еден објект, ни една соба. Ајде да видиме резултати, бараме резултати. Што со тоа се направи? Дали се изгради нешто? Не се изгради. Субвенционирање на тие, на изградба на тие спа центри. Так. Мене ми е срам да кажам дека 5 години чекам документација за изградба на спа центар. Значи ја можам истото тоа просторче минијатурно да го направам некакво спа центарче, но не сакаме да направиме нов и убав и модерен спа центар. Чекате дозвола? Чекаме дозвола 5 години. И повеќе можда. Да не одам точно сега во дати. Значи, јас верувам дека не можам да зборувам за други, не знам нели до кај се сумирните така, планови така. И така натаму, но за наместо себе. Да имаме центар каде што тоа ќе се направи во рокот 30 дена, и ќе, тие одобренија ќе бидат одма, и ќе се добијат ниско каматни кредити за изградба на истите. Како стимулација. Ние ќе пробаме, значи, реално се зборуваме, ќе пробаме како да ја отежнеме работава да оди преку 10 места и како да не се направи истото. Да. И треба да се најдеме со некој очи во очи да договараме некои работи. Тоа се уште присутни тие работи. Тоа е кошницата во нашето општество и во нашата еве туристичка, да кажам, дестинација. Да. Значи, не можеме да го негираме тоа, пошто за 30 години период зборувам, не зборувам за вчера или денес како е на власт. Да. Така? Не збораме политички, апсолутно. Значи, ако некој нешто направил досега, направил некој план, ќе се видел тој план. Така. Најлесно е да изградиме бекатони да поставиме кружен тек или некој асфалт некаде. Така. И тоа, тоа сме го правеле. Значи, кај имаме нешто видливо, еве го пристаништето во Охрид, ни се распаѓа. Се распаѓа, не е направено. Зошто? Па имаше идеја со реконструкција на кејот, па ете и таа идеја некако се провлекува. Да зборува... Веројатно за тоа не знам, значи. Да спомнеме, да спомнеме водата. Малце сум критичен на емисија, но можда... Не, многу коректно зборувате, така, реално, сакате да ги кажете проблемите. Ако сакаме да ги поправиме проблемите. Така е, значи мора да се кажат јасно и јавно. 2018 година не може ние да имаме, да ни се дешава што спомнавте и вие дека паѓа струјата на одредени места, дека имаме вода загадена, имаме проблем со вода. Дека ќе дојде телевизија да даваме изјава дали водата и што имате проблеми со водата, хотел полн. Така, а имаме проблеми реално. Така, и зашто немаме 5 звезди? Па како да имаме 5 звезди? Како да изградиме 5 звезди кога основниве работи не ни се да. Решени? Да. Тоа е тој план, поново се враќам на истиот. Да. Аеродромот го имаме, имаме пат од аеродромот до ова, малте не ти треба уште малце и пешки да одиме по него. Да. Да, значи, реалноста е таа. Така. Треба да си ја признаеме и да дадеме сите
ајде да дадеме рок до кога сето тоа може да го заврши. Да се поправи. Реално, до сезонава, до летнава сезона, можеме да го направиме да биде по-безбеден. Не верувам дека можеме да го изградиме и да го направиме таа делница, али може да се направи многу по-безбедна и да бидат двете линии во функција. Да спомнам, еве, често пати спомнуваме влезови на едно туристичко место, сме биле сите на многу туристички нели дестинации. Так. Како треба да изгледа еден влез? Па со години наназад, еве, Струга нема. Обележано нема. Охрид има некакво со обележие, но какво е? Значи, све е тоа без план, да ај ќе го донесиме Кутичево, ќе оставиме тука и нека стои тука. Па обраснало наоколу, обраснало. Ставивме неколку рефлектори, тоа е влез. Не, не е тоа влез. Треба да се нацрта, да се направи план и да се означи. И со рефлектори, и со јарболи, и со јарболи каде што би биле присутни сите туроператори, значи знамења на туроператори кои се најбитни што го развиле овој дел. Така. Да спомнеме, таквите ги знаеме, Туи, Корендон, Томас Кук, не би се срамел да ставам нивни знамења на влезот на Охрид. Така, кога идат и лјадници гости од Кајниф, апсолутно тоа е на почит. Така. Значи, тоа се само неколку идеи нафрлени во сето ова. Да. Секако дека се зависи од средствата кои се, нели, во градот и во општините, но ако гледаме по-далеку, мораме да се тргнеме малце настрана од сите тие давачки на кои ги наметнуваме на тие исти што треба да вложат и да направат нешто, че како да му го олесниме патот. Да се стимулира. Да се стимулира. За да може да се гради и да се има напредок. Да. Сакате нешто да додадете, Ѓоко? Јас се сложувам во голем дел со вашето излагање, меѓутоа не би рекол дека се е толку црно. Ако земиме дека 7-8 години наназад имаме перманентно зголемување на бројот на гостите, дека последни 4 до 5 години, после 10 години намалување на бројот на домашните гости, ние почнуваме повторно да го зголемуваме. Значи, веќе четврта година поред бројот на домашните гости се зголемува, а 10 години наназад се намалуваше. Ако земемо предвид дека се градат нови хотели, без разлика од која категорија, значи има интерес, и тие што се изградиле, и интерес има и за нови. Ако се зголемува бројот и на приватното сместување кое што имаме, значи одлични сместувачки капацитети какви што немаме хотели во градов, реално, не би навлегувал сега во позитивни негативни ова. Ако земеме во предвид дека бројот на патници на Охридскиот аеродром и бројот на летови секоја година расте од 10 до 20%, значи тие луѓе во Охрид идат ради нешто. Значи имаат причина што доаѓаат. Сигурно не идат за да го видат влезот на Охрид, или за да се нервираат за паркинзи или за ред други работи. Нешто ги влече. Да. Така, имат оправдана причина. Дали природата, дали езерото, дали културно-историските споменици, дали во последно време алтернативните форми на туризам, кои што се повеќе и повеќе земаат замав и е добро што како една нова понуда во Охрид се јавува и има тренд на зголемување и на привлекување на се поголем број на туристи. Значи, тука се исто комплементарни понуди кои што се во однос на планинарење, возење на велосипеди по планините, јавање на магариња, приготвување на домашно приготвена храна, етно ресторани и така на така. Значи, интерес има на туристите. Таа понуда не дошла преку ног, туку сите кои што се чинители во туризмот, вклучувајќи представници на локалната самоуправа, вклучувајќи представници на државата, без разлика колку и да е тоа може би на моменти и стихино или неплански направено, меѓутоа има одредено движење во позитивна насока. Да, свесни сме дека имаме и негативни работи кои што треба да се надминат, меѓутоа во голем дел тие работи не зависат ниту од нас како локална самоуправа, а ниту од вас како приватни собственици на хотели или туристички работници. Влезовите во Охрид се под ингеренција на Министерството за транспорт и врски. Туристичка под ингеренција на Министерството за транспорт и врски. Магистралниот пат до Свети Наум или излезот на другата страна према Битола исто не е во надлежност на локалната самоуправа. Колку и да се има желба да се направи нешто, сепак доаѓаме кејот исто така. Значи под ингеренција на Министерството за транспорт и врски без разлика што општината со децентрализацијата го има во владење, меѓутоа за било каква реконструкција, ево сега туристичка е во план да се реконструира
Значи, под реконструирање зборуваме само за менување на асфалтот. Да. Што е повеќе од неопходно, имајќи во предвид каква состојба е сега. Меѓутоа, зошто да не се направи еден план кога веќе тоа се работи, да се изгради една поширока улица, каде што едната лента нема да биде узурпирана за паркирање, туку ќе имаме две слободни ленти со еден модерен дрворет на средина и така натака и ред други работи кои што тие кои што се надлежни за тоа можат подобро да го кажат од мене, сепак не се во наша надлежност. Бродската линија што ја споменав, исто не е во наша надлежност. Ски центар, да. Исто не е во наша надлежност. Меѓутоа, те имат поднесено барање ве години истото. Колку и да спориме ние, дали ски центар Нохрид во помала или во поголема димензија му е потребен или непотребен Нохрид, и најпотребен да му бил, ние добивме од УНЕСКО забелешка дека таква, барем во онај формат кој што беше... Не смееме да го правиме, иначе ќе видиме избришени од листата на УНЕСКО. Дали може само секунда тука додека си? За спомнав дека имаме поголем регион, значи ја оставив Галичица како таква, затоа што да. УНЕСКО баш имаше за тоа, имаме Јабланица, така, точно така. Така, затоа ја скажа Јабланица по има планини. И план изработено општина Левчани. Да, имаше. Имав прилика да седам со тие што работеа на истиот така. План, значи беше екипа од Франција доедена, и тогаш научив што значи мал, среден и голем скијачки центар. За планината таму беше многу позитивно што има многу вода. За разлика од Галичица што нема многу вода, по-погодна, е многу посува, да. Планина. Так. Друго што имаше таму позитивно беше да среден скијачки центар 4000 скијачи. Ние во цела Македонија немаме 4000 скијачи. Така. Значи тој би бил перфектен, да кажам, и за големина и за се, и за развој на целиот тој дел таму. Да. Секако дека тоа би опфатило и голем дел, нормално, и на Охрид со понудите, ноќевања и така регион, натаму ќе бидат и во Охрид. Да, значи, не ги делиме така. Тие, не ставаме ние некои делби, да, кои сме ние, кои сме вие или так, тие. Так, так. Тоа е све наше. Така. Значи, ако така гледаме, можда треба да се и тој селски туризам шо, би се развел нели во тие села што се блиску да. до тој скијачки терен. Еве Банско да го земеме како пример. Значи Банско е последниве 20 и нешто години изградено и преизградено, би реков. Преурбанизирано, тоа е моје мислење, како понатаму не знам. Таа една гондола што имаат од долу до нагоре што оди се чека по 2 сати за да стигнете до скијачките да. Терени, значи очигледно дека му треба уште една. Тоа кај Разлог е планирано да прават уште една, значи да. Тоа е на некои си десетина километри понатаму, од прилика се, точно не знам, така. Десетина километри да прават уште една жичара која би одела до горе. Штом се качите горе, веќе има терени доста и нема такви гужви, не се стварат. Ако реално гледаме со тоа планирање што треба да постои, ево да го спомниме се и тој вид на туризам, значи каде е Маврово, каде е Шарпланина, каде е Кожув, кој го спомнувавме уште колку има години од Кожув? 15-20 години? Да. Така? Сигурно има едно 15 и повеќе. Значи, докаде ни се тие? Не е тоа проблемот на општината Охрид, тоа е проблемот на повисоко ниво, затоа го кажував да, во почетокот. Ја никош не реков дека општина Охрид е должна за сите овие недостатоци. Не. Но, ако се направат тие планирања, и тогаш тек ќе можеме да бараме средства ние од со европски пари да изградиме, да доградиме и така натаму. Така. Значи, тука ни се тие реални проблеми кај ни се, кога ќе ги согледаме проблемите, можеме да одиме напред. А ако стоиме и да викаме дека да, одлични сме, добри сме, и ќе останеме на истото место. Така. Ајде малку околу сивата економија во туристичкото стопанство. Ние сме свесни дека во текот на летото се соочуваме и со такви, да речеме, диви водичи, диви туристички агенции, кои што го, да речеме, му се нелојална конкуренција и на туристичките агенции, па и на водичите. Колку туристички инспектори, имаше најава, оствари прво, да кажеме, формирање на туристичка полиција. Значи, некој тоа го најавуваше, барали хотелиерите, барали туристичките работници. Колку туристички инспектори има во градот Охрид? Па, не беше најава, јас колку се, што се секам пред 2 или 3 години, беше веќе план од наредната календарска година да се почне со
реализација на тој проект, односно да се имплементира веќе. Така. И јас се сложувам дека тие се повеќе од потребни. Охрид, согласно законот за инспекциска дејност, ми се чини се викаше, во општина Охрид се вработени два инспектори за туризам. Иако се малу и повеќе да се, нивните ингеренции се многу ограничени во однос, барем на овие работи кои што ги споменавте. Реално ние немаме проблем со хотелите. Хотелите горе-долу реално си ги пријавуваат бројот на ноќевањата и соодветно на тоа се плаќаат туристичка такса. Она што е куриозитет, ако во Охрид имаме 12,5 во просек, 12,5 илјади кревети во приватното сместување, околу 3,5 илјади во хотелското сместување, при наплатата на туристичка такса имаме обратна ситуација. Од да речиме 20 милиони денари собрани средства на основна туристичка такса, 16 до 17 милиони се на хотелите, 3 до 3,5 милиони се на приватното сместување. И сето тоа е горлив проблем кој што години наназад ние се обидуваме да го решиме суштински. Не би рекол стихино во текот на сезоната да појачаме со инспектори кои што за жал немаат ингеренци. Барем во однос на приватното сместување. Значи, инспекторот може да дојде во хотелот, да ги побара книгите, да спореди дали уплатена туристичката такса и тоа тоа. За разлика од хотелите, пак и во приватното сместување, тие немаат ингеренци да влезат во објектот. Значи, немаат без налог на јавен обвинител, тие немаат можност да влезат и да извршат контрола. Така да, ние имавме веќе скоро 4,5 години кај што подготвивме еден предлог измена на начинот на плаќање на туристичката такса, повикувајќи се на хрватскиот и словенечкиот модел со воведување на паушал, кој што со повеќе параметри во однос на квалитетот на објектот, позицијата, односно локацијата, каде е поставена квадратурата и така натака, преку математичка формула се доаѓаше до износот на паушалот кој што самиот станоиздавач треба да го плаќа на годишно ниво. Нормално имаше опции да се даде и на повеќе рати, да не е наеднош и така натака. И според нашите проекции кои што ги направивме ние, повторно ќе кажам, ова не е дека измисливме топла вода, само го имплементиравме хрватскиот и словенечкиот модел овдека. Според проекциите кои што ние ги имавме направено, туристичката наплата во приватниот сектор, зборувам, требеше да се зголеми за 100%. А со тоа, не само што ќе зголемевме наплатата на туристичката такса и приливите во општинскиот и државниот буџет, туку во целост ќе елиминиравме таја нелојална конкуренција или што кажувате вие, сива економија. Затоа што во тој случај сите нерезидентни жители на Охрид кои што имаат стамбени, односно стамбен простор, станови или куќи кои што се на луѓе кои што живеење по лична карта не е во Охрид или е на друга локација во Охрид, ќе беа задолжени. Значи, тие не беа некои суми големи. Според нашите пресметки, за стан од 60 квадрати во централно градско подраче во Охрид, туристичката такса, односно паушалот кој што ќе требаше да се исплаќа, ќе беше еквивалентен на 30 ноќевања од целата година. Па, ако имате сместувачки капацитет, а немате барем 30 ноќевања во целата година, тогаш вие не работите воопшто рентабилно и зошто воопшто работите. Так. Така да, кај оние што се редовни плаќачи, ќе се намалеше висината на уплатените средства, кај оние кои што воопшто не се пријавени и не плаќа воопшто, ќе си плаќа соодветно на овие услови кои што ги кажав. За жал, ево и на почетокот на минатата година во Министерството за локална самоуправа се формира една работна група. Јас лично бев представникот и член во таа работна група. Започнавме неколку состаноци со држаја, имавме и презентација на таа, на тие измени на тој закон, беа одлично прифатени од и од државните служби, би рекол, меѓутоа и од стопанските комори, од сите туристички работници. Веќе година дена не сме повикани на довршување, би рекол, на што се започна, не знам од кои причини. Иако беше оценет добро и од Агенцијата за туризам беше оценет добро, повторно ќе кажам, ние треба да ги користиме позитивните пракси од соседството и од развиените држави. Искрено се надевам дека ќе се најде начин да се
продолжува овој процес кој што не знам од кој причини е застанат. И на тој начин ние тогаш туристичките инспектори буквално ќе немаат работа, затоа што тоа ќе биде не дополнителна такса, односно дополнителна давачка, него само преименување на она кое што постои и ќе бидат задолжени сите, значи на годишно ниво, кои што влегуваат во оваа категорија. Како што плаќаат данок на имот, така ќе треба да си го исплаќаат и ова. Нема тогаш, тој избегнува, едниот не плаќа, третиот не е пријавен, четвртиот е газди од Скопје, не се пријавен и така натака. Значи, опатени ќе се сите, реално, значи, согласно проценките кои што ги имавме направено, буквално можам да кажам дека ќе беа задоволни и станоиздавачите, задоволни и сите нерезидентни кои што во овај момент значи не се пријавуваат и го избегнуваат плаќањето, а уште повеќе ќе беа задоволни и државните и локалните институции во однос на избегнувањето на таа сива економија. Така. Блажевски, би сакале нешто и вие на оваа тема? Околу туристичката такса, тоа било не е сегашен проблем, тоа е од нели стар проблем кои па можам да кажам и хотелиерите дека сигурно 100% може да до гаранција со 100% не, но 90 над 95% е сигурно подмирено. Со приватниот смешта има подобрување во однос на барањето на туроператорите да имаат нели изнајмување на приватни смештаи, тоа есть вили помали кои не се регистрирани како хотели. Тука имавме една корекција кои истиве објекти повеќето се регистрираа како правни лица и со тоа мора да почнат да платјат таа туристичка такса за да им бидат исплатени субвенциите, што беше едно позитивно нели барање од страна на, мислам дека и агенцијата тука имаше дел. Има подобрување во квалитетот и кај хотелиерите, и кај приватниот смештај. Тука би надополнал, Джоко спомна исто, нели, да има категоризација на приватниот смештај, како што имаат хотелите 3, 4, 5 звезди. Таа категоризација би била одобрувана еднаш годишно, значи со проверка на тие лица, и со тоа ќе бидат регистрирани сите тие станоиздавачи или приватен смештај. Така. Што ме регистрирано, може да добие и некаква субвенција, како таков. Да. Да, потребно му е и на нив, нели, некакви си субвенции, но за да ги добијат тие субвенции... Обшто на Охрид да издвојува. 4 години сорет да. Дава. Да. Значи, така би ги добиле сите регистрирани и да има построги закони за тие што не се регистрирани, т.е. што ја вршат таа дејност нерегистрирани. Така. Значи, тоа не е ништо лошо или нешто на некој ако му се даде до знание дека мора да се работи така, ако не се работи така, значи не е исти како останатите. Не зборувам за хотелиерите, но за самите станоиздавачи. Значи, мора да има и приватен смештај станоиздавачи, мора да има да постојат и хотели. Така. Ние сме заглавени на потегот што немаме луксузни хотели. Така. Значи, затоа реков преска дека одиме малце наназад во цела оваа ситуација со оглед на тоа дека се што имаме понудено на маса, да кажам, тоест на самата дестинација што нуди, нели, немаме и такви објекти кои нудат едно високо 5 звезди капацитет, не само сместувачки, него општо и за останатиот дел. Значи, луксуз за поелитните туристи, да речем. Странан, да вклучуваме тука и ресторани и се останато. Така. Во продолжение, да јас предлагам да ја погледнеме изјавата на туристичкиот водич Лјупчо Јузмески. Што тие мислат околу туристичка инспекција, односно туристичка полиција? Значи, под ЛЕР, под инспекторијат во Охрид, имат инспектори по туризам, двајца, тројца. Тие и сами да сакат, не може толку многу да постигнат. По наши прија и барања, тие дојдеа, реагираа, на почетокот реагираа по прашањето за водење групи без водичи или диви водичи или нелицицирани водичи. Тоа го средивме.
некој мал процент за некои мали групи кои ќе се прошалтат во сабота, недела, попладне, кои ќе се тие слободни. Има друга димензија. Значи, треба да имат и дежурни инспектори, треба да државниот пазарен инспекторат да биде поголем, да имат туристички инспектори по туристички водочи со право на одземање на лиценцата ако некој погрешно пласират информациите за Македонија. Еве не повторно во последниот дел од емисијата Прашалник продолжуваме апостолов околу промоциите. Кажете ни што со туристичките промоции на градот Охрид во 2019 на кои сами планирате да настапите, каде ќе го промовирате Охрид? Факт е дека Охрид како туристичка дестинација мора да се промовира барем на оние пазари кои што веќе се разработани, би рекол. Конкретно наредна недела учествуваме на туристичкиот сајм во Утрехт во Холандија. Понатаму следува Белград, па Истанбул и Софи. Значи овие четири сајми се веќе потпишани договори имаме со агенцијата за промоција на туризмот и ќе настапиме како општина Охрид. Од моите информации кои што ги имам конкретно за сајмот во Утрехт, голем дел и од хотелиерите веќе го потврдија своето учество таму, што е добро. И мене ме радува што голем број на хотелиери учествуваат на ваквите сајми, затоа што јас лично сметам дека токму тие се оние кои што треба да ги користат овие прилики за директно да склучуваат и да преговараат за склучување на продажба на аранжмани. Општина Охрид како локална самуправа, значи од практична гледна точка учеството на овие сајми го има само во давање информации на за содржините во градот, какво е нивото на услугите и што се нуди и така натака. Сепак треба да се знае дека Охрид општината не го продава градот, така, односно абсолютно. Самите туристички работници го прават тоа. Го презентира, го представува. Да, да. И мене повторно ќе потенцирам дека ме радува што голем број на претежно хотелиери, меѓутоа и туристички агенции учествуваат на овие сајми, настапуваат и тие се главниот, би рекол, репрезент на Охрид. Во денешно време, значи, што она што треба да се обрне повеќе внимание и што ни е во план како локална самоуправа е подобрување на, би рекол, електронскиот маркетинг. Со денешната технологија, значи, не е исто како пред 15 години, 20 години, кога мораше да бидиш на сајм да поделиш првотивен материјал за да луѓето што не биле во Охрид видат што се нуди Охрид. Денеска е долна седниш на компјутер и на телефон, само дискуцаш Охрид и да добиеш комплетно сите податоци, информации кои што те интересира за одредена туристичка дестинација, што всушност и ние го правиме кога патуваме негде надвор. Тука буквално не ти ни треба ни туристичка агенција, ќе се резервираш дали преку Booking. Да, многу е полесно денес. И за патување, така. И за транспорт, и за ова. Така да, треба да се насочиме повеќе кон тој електронски маркетинг или она што го имаме како визија за наредните неколку години. И треба да ги користиме сите модерни алатки кои што во денешно време се користат, зборувам, за промотивни цели. Се разбира. Она што треба на Охрид да му се да се подржи, да се збогати е самата туристичка понуда. Ние знаете дека од минатата година воспоставивме една нова пракса, би рекол, во ведување на или промоција обуки во однос на гастрономијата и оваа година ќе имаме такви обуки какви што имавме минатата година. Јас мора да кажам и ево јавно и да ги пофалам сите собственици на хотели кои што буквално сите ги испратија своите кувари на тие обуки кои што ги имавме во факултетот за туризам и гостителство, беа спроведени од страна готвецо Мишелин звезди. Истото ќе го направиме оваа година, малу во поголем обем, би рекол. Значи треба да ги опфатиме сите аспекти на туризмот, значи и гастрономијата, и ноќниот живот, да и сите форми на алтернативниот туризам, значи
кој што денес ги знаеме како активен туризам и кој што е најбарен во моментот во светот. Значи, активните форми на туризам се многу побарани за разлика од стационарниот туризам или 7 дена седен на плажа. Ние неаме море за да гостите доаѓаат и да 7 дена седат на плажа. Меѓутоа, она што ние очекуваме и планираме да го направиме во однос на промоцијата е да ги опфатиме сите овие модерни алатки за промоција на градот, се разбира во соработка и со туристичките работници на градот. И мислам дека, а во секој случај, сајмите не смееме да ги пропуштиме. Значи, тоа е една традиционална форма. Со тоа што јас би додал дека она што почнавме веќе организирано да настапуваме заедно со Агенцијата за туризам, значи заеднички ги планираме нашите настапи. Јас искрено посакувам во иднина да се прави тоа на еден, би рекол, поупадлив начин, односно да се вложат малу повеќе средства во однос на самата подготовка на штандовите, затоа што знаеме дека она што самите луѓе кои што доаѓаат посетители на сајмите, прво што ги привлекува е визуелниот изглед на самиот штанд и она што се нуди на самиот штанд, и мислам дека на тоа треба да се поработи во иднина генерално. Значи, не да кажеме дека за тоа е задолжена агенцијата или општината или хотелиерите, туку сите да заеднички да поработиме, да го подобриме тоа. И мислам дека со подобрување на понудата, со овие модерни алатки, дека ќе ја подобриме и самата привлечност на градот и дека Охрид ќе го етаблираме на повисоко место на туристичката мапа. Така. Блажевски, во однос на истото прашање, еден ваш колега, нема да го кажам името, кажа дека туристичките настапите на туристички сајми по светот биле залудно потрошени пари. Што мислите вие, вашето искуство што покажува и вие настапувате на сајми? Како хотел, вашиот хотел го презентирате Dream? Може да се каже дека ова не е нешто ново со сајмовите. Значи, јас од кога се сеќавам, по тие сајмови оделе и веќе пензионирани лица, по што биле видни хотелиери од регионов, со тоа што посетеността на тие сајмови, кои ќе земеме во обзир колкава бројка, на одредени сајмови, значи не на сите, но на одредени сајмови во Европа, е огромна и тоа е место каде што се среќаваме со сите туроператори, видни и помали и поголеми. Со некои се склучува договор, со некои се шират познанства, па се работи на истото и во текот на наредниот период може да се склучат поново договори. Не само хотелиерите, таму треба да се поприсутни и нашите туроператори, т.е. incoming агенции, да кажам. Ето, има основано сега здружение за тие incoming агенции. Тие исто така се подготвени да и се присутни на сајмовите во последниве неколку години. Значи, најверојатно и тие гледаат некој интерес во истото и мислам дека е правилно што и нивниот настап е таму. Така. Значи, и мора да се настапува на сајмовите. Секако дека се менува концептот на изложување на истиот, значи помалку се тие печатени материјали, повеќе се нели тие социјални мрежи, вебсајтови и така натаму, но штом некој дојде на штандот, значи вие нешто треба да му дадете, дали тој ќе биде некој ситен подарок, каде што ќе биде впишан некој си вебсајт или нешто слично, каде што тој истиот ќе може да види таа информација и да знае нели што видел, што посетил, дали видел тоа на некој голем екран и ќе сака да погледа или ќе биде вклучен на некој вебсајт од некој тур оператор каде што ќе може нели да направи резервација и да стигне до тоа посакувано место. Така. Значи, тоа е неминовно и мора да се оди. Значи, не се залудно потрошени пари, секако. Јас само ви додал овека дека воопшто не се ни големи средства за барем на оној принцип на кој што сега се посетуваат сајмите. Трошокот на едно лице за да учествува на еден сајм, имајќи во предвид значи дека она што кажа предмалку настапуваме заеднички, трошоците за закуп на штандот кој што се сепак минимални во однос на тоа дека во соработка со агенцијата заедно ги закупуваме,
трошокот за едно лице не изнесува повеќе од 500 евра за еден сајм, вклучувајќи и патните трошоци и сместувањето. Во поблиските земји и помалку. И помалку. Зборувам за овие традиционално кои што настапуваме. Кај што ги посетувате, значи, да. Значи, престој од таму е 2 до 3 дена, авионската карта толку, од прилик. Значи, неприсуството може би ќе не кошта повеќе од колку 1000 до 2000 евра да се потрошат комплет све. Ако ние сме организирали, досега и промотивни вечери на кои што сме канели по 70 до 100 лица, представници на туроператори, туристички агенции и медиуми, сме трошели уште толку. Ако тоа се големи средства за една општина, за еден сајм, во елитен хотел да се викнат 100 луѓе, представници на туристички агенции, да се промовира Охрид, ако 3 до 4 000 евра се големи средства, јас мислам тоа ш подобро воопшто нигде да не настапуваме. Сепак, минорни се средствата, меѓутоа ќе се сложиме дека треба многу повеќе да се инвестира, пред се имајќи во предвид во визуелниот изглед на понудата, а понатаму и да се опфатат и оние модерни алатки за промоција, кои што и не треба да има сајми за да ги имплементираме. Ајде, за крај уште по едно прашање и превршуваме, толку е времето. Господине Блажевски, кажете ни што мислите, што е оно што најхитно треба да се направи во овој регион, да се подобриме, ете во пресред на туристичката сезона 2019-та, па неделат може би уште 4-5 месеци. Па, прво, еве, како што спомнавме, иднава недела е сајмот во Утрехт, па следат Берлин, Софија, Белград, Истанбул веќе помина тој сајм, да се спреме убави настапи, да направиме една убава изложба на сајмовите. Воедно мора да барањаме што ги спомнав пред малце, значи изградбата на автопатов барем од аеродромот до Струга и до Охрид, влезовите и така натаму, да се средат тие. Туристичката такса општината ќе си работи на тоа, значи тоа е нивни проблем, тие средства одат кај нив, тие треба да се помислат повеќе за тоа. Решавање на отпадот што не го спомнавме. Значи, тоа е едно болно прашање, само на брзина ќе го спомнам, мора да се направи тој план, се зборуваше за истото минатиот период, минативе години, но решение уште не се најде и не гледаме нешто на доби. Значи, тоа би било во следниве година, две, и тоа е вклучување исто, нели, кучињата скитници. Чистење на обалата, би рекол дека тоа можеме до сезонава да се направи, имаше една иницијатива што е позитивна од Обштина Охрид, исто така и Обштина Струга покрена иницијатива за чистење на обалата. Значи, тоа треба да се работи нон-стоп, не треба да се застане, нели, на чистењето, и изчистивме и ќе остане чиста, него нон-стоп треба чистење. Периодично акции да се има. Автопатот, безбедноста треба да се подигне на едно повисоко ниво, значи, од инфраструктурно до секаква безбедност. Гостинот мора да се чувствува безбеден 24 сати за цело време додека е престојувано во Охрид или во Струга. Пак ќе ги спомнам, значи, во најблиска иднина, што најбрзо може да се реши, тоа би било година до две, унапред тие детално урбанистички планови кои ќе мора да се изработат, работење на тој бродски транспорт, давање на тие дозволи така натаму, значи тоа треба да се направи еден елаборат, за кој верувам дека ќе може да се искористат и европски пари, ако ги постојат и ако ги имаме, нели, тие документи кои се потребни. Ако се изработат како добри проекти, така е, може да се аплицира. Поставување на некои камери кои низ градовите, тоест низ двете општини, тоест и трите општини, и Дебрца тука ја ставаме, поставување на камери за безбедност, но и за 24 сати, нели, на едно туристичко место каде што би гледале што се дешава и така натаму. Регулирање на бучноста, значи тоа го забораваме често пати, поготово во месеците јули и август, и тука имаме многу поплаки и од самите граѓани кои живеат, нели, во
одредени и места. Туристите, така. Значи, не значи дека ние како хотел, дека јас зборувам, дека ние немаме бучност. Да, има и кај нас се дешава, се прават свадби, свадби кои се прегласни, пребучни, кои што нема ни мерки, ни ништо за нив. Значи, да се воведе некаква си мерка за кои ќе треба сите понатаму, нели, да сносиме одговорност. Така. Спомнавме, нели, околу обуките за куварите. Јас тука би на доме би се би спомнал исто дека треба школите за поготово средните школи за туризам да се субвенционираат на некој начин, да се даде некаква поголема интерес за тоа што бројот се намалува. Бројот и тоа беше едно од прашањето на времето, не гази и не го споменавме, се соочуваме со недостиг на кадар, а веќе се намалува од година во година интересот за тие школи. Еве добра идеја на некој начин да се значи како да ја гледаме како да се привлечат ученици, затоа што се помалку ученици се запишуваат. Мора да се размислува и на тоа поле. Значи, на кратко, во кратки црти, тоа е тоа што треба так, да го направиме. Многу работа, многу наведовте точки кои што се најхитни. Не се многу и не е нешто неостварливо. Се тоа што го спомнавме е остварливо со еден добар план. Значи, има некои работи што можеме одма да ги направиме, некои работи што може да почекаат. Да ги спомнеме исто така и влезовите, но со оглед на тоа дека се градат сега патиштата, значи, да почекаме да се да почекаме или, да се или да се направи барем тој план како тоа треба да изгледа. Да изгледат. Дали тоа ќе биде една огромна капија, дали тоа ќе биде некој вид, не знам како ќе се замисли, секоја општина за себе треба да си го обмисли се до тоа и да изгледа стварно визуелно и да знаете дека влегувате во една туристичка метропола. Туристичка дестинација каде што нели се внатре ќе ви биде поинако. Така. Апостолов кажавте дека се очекува тоа, го знаеме сите да се одолжи општината, па ете што би било приоритетот овие сите работи кои што ги издвои Блажевски. Што би било приоритет да се направи најбрзо ете пред сезона? Јас ништо од ова кажаното не би одзел. Јас би додал само, може би само една работа, подобрување на туристичката понуда. Збогатување. Така, збогатување. Значи, ова нека види сега на малу контра. Имајќи ја предвид дека треба да имаме, да сме свесни дека и да направиме една грандиозна, ево, тоа го споменавте, капија на влезот, сигурно гостите нема 3 дена или 5 дена седат кај капијата и да ја гледат. Туку ќе поминат, ќе заминат, ќе речат супер е, сега што правим уште 5 дена во Охрид. Ама најмногу понудата доаѓаат од вас туристичките работници кај што се сместени. Значи, дали тоа би била ваша понуда, односно она што го зборувавме спа центри или комплементарни активности, дали иницијатива ваша со другите чинители во туризмот кои што работат, да знаеме дека сега се зголемува нивниот број со активните форми на туризам кои што претходно ги споменавме. Значи, сепак гостинот доаѓа овде од одредени причини. Во нашите анализи што ги правиме секоја година, се уште бројот на најголемиот број на туристи кои што доаѓаат, доаѓаат со најголем процентуално со причина за одмор. Голем дел од нив доаѓаат и од други причини. Ради културно-историските споменици, ради езерото, ради комплементарните активности, активните, и тоа се зголемува и зголемува, посебно во таа, во таа карактеристика, кај активните форми на туризам, так, за здравствени причини и така натака. Значи, секој доаѓа со некоја причина. И доколку доаѓа за одмор, ево да речеме дека доаѓа исклучиво за одмор, сигурно нема 7 дена да седи само на плажа, да лежи, да се сунча и да се капи. Мора да оди да руча негде, мора навечер да изеди да прочета. Значи, да се збогати туристичката понуда. Не дека Охрид нема, посебно во летниот период, туристичка понуда. Меѓутоа, факт е дека таа треба да се надградува во сите форми. И во она што се однесува до туристичките работници, и во она што се однесува до локалната самоуправа, и во она што се однесува до државата. Сите овие работи кои што ги кажавте предходно, јас ништо не би одзел од нив. Се е точно, се е исправно и се е оправдано, значи да се бара подобрување во одредени аспекти. Значи, сите овие работи се само еден коцки во мозаикот наречен туризам, на кој што сите заедно треба да работеме и пред се да гледаме оптимистички дека на Охрид и на регионот има потенцијал и има светла иднина, посебно ако сме свесни дека ние сме тие кои што треба да го движиме во вистинска насока, ако соработуваме меѓу нас и ако имаме позитивна надеж. Така.
Сакате да дополните или доста? Ова нема крај, мислам, може да одиме до бескрајност. Секако се согласувам, позитивно мора да гледаме на сите случувања, но исто така и секогаш треба да си ги видиме недостатоците за да утре бидеме, нели... Да се поправиме. Да. Така е. Јас ви благодарам и на двајцата што бевте гости во мојата емисија Прашалник на Тврмна телевизија. Благодариме за поканата. Почитувани гледачи, јас се надевам дека успеавме да го задржиме вашето внимание. Прашалник, бидејќи е време за прашања. Се гледаме повторно за две недели во истиот термин на ТВМ телевизија. Довидување.